почитувани земјоделци сточари, почитувани граѓани. Сега кога на Никола Груевски и групата околу него им гори под нозете, одеднаш излезе дека многу работи можеле и поинаку, па им затреба и сточарите. На овие луѓе кои се оставени без субвенции за млеко и откупено јагне, додека мака мачат со планирањето на производството, министерот Михаил Цветков пред некој ден им вети дека субвенциите ќе им ги исплатат во април. Нам прагот е ново лето, а сточарите на средбата со министерот слушнаа ново ке за обештетувањето на угинатите овци од болеста син јазик од ланското лето. После цели 9 години владење, сточарите слушнаа ветувања за обновување на бачилата, кои се оставени без вода, без струја, без громобрани. Ке се обновувала инфраструктурата на 100 пасишта, ветуваше министерот. На кој 100 пасишта? Пасиштата зафаќаат се поголема површина, што сега изнесува над 800.000 хектари за сметка на површините за орања, што се намалени на 500.000 хектари. Од овие површини, само 29.000 хектари се зафатени под фуражни култури или само 6% од засеаната површина во Македонија. Ова е неспоредливо ниска застапеност во споредба со земјите со развиено сточарство, каде овие површини изнесуваат 40%. Токму во извештајот на Министерството за земјоделство стои дека недостатокот од фуражни култури и добиточна храна е главниот фактор во сточарското производство, што ја зголемува цената на месото и млекото. Затоа Македонија троши за увоз на добиточна храна и по 25 милиони евра годишно. Продуктивноста на пасиштата во Македонија е исклучително ниска. Овие површини треба да се одветствуваат со бројот на грла кои одат на летна испаша. Во моментов има премногу вакви површини со ниска продуктивност, а нема овци, ниту има овчари. Министерот премногу задоцнил со мерките за овчарството. Во ваква состојба, во каква состојба се наоѓа овчарството, говори единствениот аргумент што го имаше министерот за сточарите, а тоа е дека, замислете, било запрено намалувањето на бројот на овците. А и тоа не е точно, бидејќи намалувањето од некогашните 2 милиона овци на само 530.000 грла продолжува. И намалување нема само на овците, туку и на останати категории добиток. Говеда, свиње, живина, па дури и пчели, ако веќе набројувам. Затоа, откаде министерот ќе почне да ги решава 9 годишните натрупани проблеми во сточарството, додека власта на Груевски за собствени милионски бизниси го претвара Скопје во камен? Нема развојни политики, па затоа нема ни резултати во сточарството. Поволните кредити и субвенционирањето по глава овци, што за доцнето се предлагаат како мерки, се предлози преземени од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Со еден збор, состојбите се излезени од контрола. Не се решаваат плански и навремено, туку според потребите и партиските интереси на власта. Жртва во овие игри се и сточарите.